Па ја знаат граѓаните, значи и е незадоволително од една страна, меѓутоа од друга страна и јас кога дојдов како градоначелник не постоја проекти за реконструкција на улиците за да можеме веднаш да спроведеме постапка за јавни набавка за реконструкција на овие коловози. Во изминативе 10 месеци градот Скопје и можете тоа во системот на јавните набавки на градот да го видите нарача многу преку 20-на градежни проекти со цел да влеземе постепено во имплементација, подобрување на состојбата на инфраструктурата, зборуваме за патната инфраструктура, верувам, во нашиот град, како и започнување на изградба на булеварите за кои што јас зборувам во кампањата, што е нешто што еве во овој период веќе најавив и ќе бидеме од ден на ден сведоци како се случува. Колку време би требало оваа реконструкција со оглед на тоа дека за кратко време ќе почне учебната година? Значи, оваа улица директно не е врзана со ниту едно училиште и во таа смисла нема ни допирна точка со почетокот на училишната година, меѓутоа кажав дека очекувам дека за некаде 2 месеци би требало некаде до ноември да заврши реконструкцијата на конкретната улица. Започнуваме некаде кон крајот на август со реконструкција на Партизанска во делот од мостот на Обединетите нации до кружниот тек со Ѓорче Петров. Веќе мислам дека се започнати активностите на улица Лондонска во Карпош и некаде кон крајот на август ќе започне на улицата Анто Попов, поранешна Огњан Прица, која што исто така е во очајна состојба. Една по една, дел по дел, постепено, со упорна работа, се посветуваме на нашиот град, го сакаме Скопје и една по една улиците ќе ги реконструираме. Господине Желигов, да почнете со шпартање на белите линии кроз булеварите, наместо со санирање на дупките во сега што го најавувате? Сигнализацијата е дел од безбедноста на сообраќајот без оглед каква е состојбата на коловозот, на самиот коловоз. И вие мора да ги означите коловозните ленти без оглед дали потоа вие ќе ги изгребете. И тоа не е некој посериозен трошок кој што градот ќе го направи, меѓутоа од друга страна па зголемува безбедноста во сообраќајот. За мене безбедноста е примарна, а подобрувањето на условите се работа која што сама по себе е дефиниција за работа на градот. Оние капитални големи проекти кои што ги најавувавте за градот, кога ќе започнат? Дали оваа година се прават планови, до каде се? Значи, завршено е проектирањето на булеварот Аслом во делот на пробивање на она што веќе го најавив пролетва, тоа е булевар кон Нискерамидница до Скопски сајм. Јас очекувам дека градежните работи во првата фаза, која што ќе се одвива од мостот Близнаци до река Вардар покрај хотел Русија, ќе започнат некаде во ноември месец. Во периодов кој што доаѓа, јавноста благовремено ќе биде, да речем, известувана и за капиталните објекти, меѓутоа чекате малку трпение да се создадат условите. Веќе ќе оди тендерот за проектирањето на тунелите под Кале, со цел да овој град добие квалитетен документ по основ на кој што ќе побараме изредба на тие тунели, меѓутоа како созреваат условите, есенва започнуваме со јавната набавка на Скопје Smart City и Smart LED Lighting. Полека, она што во изминатиот период го зборував и кога со вас новинарите разговарав, меѓутоа и со јавноста, е дека чекор по чекор овој град ќе почнува да се менува. Тоа менување ни се случува веќе секојдневно и тоа се најнеприметните, да ги речам, менувања, бидејќи знаете кога се менува околината околу која што живеете секојдневно, некогаш и неприметно. Забележете дека имаме за нијанса почести главни улици во нашиот град. Забележете дека многу ретко, иако не велам дека е исклучено, ни се случува да имаме преполни контейнери во градот. Да, градот е голем и ќе најдете на инцидентни, меѓутоа тоа порано беше правило, сега веќе станува исклучок. Тие работи се подобрувања за кои што јас зборувам постојано. 7 нови велосипедски патеки работиме во градот, до 15 септември очекувам дека сите ќе бидат готови. Полека влегуваме во целосна имплементација на Скопје Велосити, така што една по една работите во овој град се случуваат. Има прашање, најавивте, зборувавте околу стационарот Вардариш, дека какви се проблемите, но и на вашата партија од градот Скопје најави дека можеби ќе треба да се размисли да се направи еден нов привремен, односно стационар каде што привремено ќе се сместуваат уличните куќиња, но гледаме дека проблемот со куќињата не стивнува, секојдневно има пријави од граѓани дека се каснати, најмногу ги има и во центарот на градот каде што има и најголемо движење и на граѓани, но и на туристи.
Како планирате да го решите овој проблем понатаму? Значи, кажав и во текот на вчерашниот ден, кажувам и повторно, овој град требало да работи по законските прописи кои што важат во Република Македонија, особено кога се животните скитници во прашање десетина години. Тоа никој пред мене не го сработил. Не можете да очекувате дека градоначалникот сега со волшебно стапче може да го реши тој проблем. Меѓутоа мора да го поставите системот кој што постепено ќе доведе до исчезнување на животните скитници, за на среден рок да кажете дека сте го решиле проблемот. Тоа е она што сега го работиме. Исто како кога вика што правите со реконструкција на улиците, ал јавноста не знаеше или нема ни потреба да знае дека претходната администрација еден градежен проект немаше оставено во градот Скопје. Значи, морате да ја поставите добро основата за да влезете во имплементација на целокупниот систем. Веројатно, не очекувате дека јас за 10 месеци треба да изградам и нови стационари за кучиња скитници, а да немате во предвид дека претходната администрација изградила дивоградба. За мене може би една од најапсурдните работи што имам чуено, градот да гради дивоградба. Не знам, ми нема совршено никаква логика целата таа работа. Го решаваме тој проблем. И кажав и во текот на вчерашниот ден, го работиме тоа заедно со надлежната Агенција за храна и ветерина, мал е капацитетот на Вардариште, затоа влеговме во постапка за реновирање и тогаш ја констатиравме дивоградбата. Значи ќе се зголеми капацитетот. Еден стационар е малку за овој град, меѓутоа треба да влезе во постапка. Буџетите се ограничени, овие пред мене немилосрдно трошеа. Да ве вратам малку назад да ви кажам дека фасадата на стоковна куќа или сега Сити Галери што се вика на плоштад изнесува 2.700.000 евра. 2.700.000 евра. 100.000 евра коштува улица, која што сега ја правиме. Неодговорно беше однесувањето на претходната администрација. Приоритетите на трошењето на средствата беа многу различни. Вчера ги промовиравме средните училишта. 13 средни училишта реконструираме за 1 милион евра. Визави една фасада на площадот на Скопје 2.700.000. Последиците се тешки, работиме на поставување на основи каде што тие последици една по една полека ќе почнеме да ги расчистуваме. По едно куќе кој што е бележано повторно нападне граѓанин, треба повторно да биде заловено. Дали имате податок за колку такви се заловени? До 31.7. вкупно заловени во услови кога немавме ни возило, па го набавивме. Значи јас не наследив возило за заловување на кучиња од претходната администрација, моравме прво тој проблем да го решиме. Во такви услови ние до 31 декември имаме заловено и третирано 692 кучиња. До 31 јули. Така што тоа е работа која што е системска секојдневна. Ако сакате тоа да го преведете, тоа би се по 3-4 кучиња на ден градот заловувал и истретирал. Зашто градот нема систем кој што пред 10 години требало некој да почне да го поставува е прашање кое што е вистинското за проблемот за кучињата.